Јас сакам да пратам порака дека било што од овој момент што ќе се случи лошо на новинарите, лично одговорен ќе го сметаме Никола Груевски и неговите пајтеши. Затоа што тој спречува нормален, мирен трансфер на власта во Македонија. Целата одговорност за сите последици што ќе настанат во Македонија ќе бидат на негова адреса. И ја мислам, јас сум убеден дека еден ден правдата ќе го стигне и ќе одговара за ово малтретирање на целата македонска јавност. Најодговорно тврдам дека сериозно се сомневаме дека зад овие напади стои лично господинот Никола Груевски. Знаете зошто се сомневам на тоа? Затоа што во изминатите 6 години тој човек не направи ништо да ги спречи овие напади. Во време на неговото владење беа затворени двајца новинари, апсени. Еден уште е во притвор и го влечат 3 години и судот уште не е во состојба да го судат затоа што немаат докази. Единствената намера зошто Божиновски е во затвор е да му ја затворат устата и да не пренесува информации кои што се компромитирачки за досегашната власт. Знаете дека во време на владење на Никола Груевски беше затворена најгледаната телевизија, се случуваат 40 напади против новинари, отворено водат кампања против новинари со цел да ги дискредитираат и поттикнуваат насилство против новинари. И навистина, ако вие сте сведоци на сето тоа во време кога тој човек е најодговорен човек во Македонија, а не направил ништо да ги спречи тие напади на новинари, тогаш логички е да се сомневаме дека тој човек, сега кога одбива мирен трансфер на власта, дека тие напади се инспирирани и координирани од таа партија. Мислам дека нивните неодговорни однесувања, повици на насилство, на пресметка со измислени предавници, и тие исто така поттикнуваат кај луѓе кои што не се информирани да таргетираат луѓе кои што, или да напаѓаат луѓе и новинари кои што немаат врска со обвинувањата што ги изрекува оваа политичка партија. Мислам дека е крајно време кога треба, ако досега не се однесува одговорно, мислам дека сега е моментот кога треба да извлечат поука и да престанат со повици за насилство во Македонија, било против новинари, било против било кој во Македонија, и да се однесуваат разумно. Затоа што со таквото однесување на нас може да ни донесат многу штета како граѓани, како држава, а на нив тоа воопшто нема да им помогне. Туку мислам дека уште повеќе ќе ја усложнат нивната ситуација.